Веќе неколку сезони собствениците на имот во Пекчевското село Спиково безуспешно ги бранат нивите и овоштарниците од стадо коњи кои доаѓаат од бугарската страна на границата. Гледачи на ТВ Стар јавуваат и апелираат за решавање на овој личен, но според нив и меѓународен проблем. Имаме луѓе што направиле викендици, колиби и овоштарници. Садат компири, граф, јабоки, да не зборувам се другото. Не напаѓаат коњи од Бугарија. Коњи од Бугарија, преку Кадијица. Ото селото наше е 2 километра ваздушна линија од границата. Над 50 коњи. И сега кога ќе влезат во овоштарникот, газат, јадат, лом прават. За проблемот кој трудот редовно им го фрла во вода, жителите и собствениците на имоти досега се жалеле на многу места, па и на градоначалникот. Повеќе од 5-6 месеци сигурно има и сме запознаени со истиот проблем и тоа известени бевме од Министерство за внатрешни работи, односно полициската канцеларија во општина Пешчево. Сметам дека ние како локална самоуправа заедно со надлежните министерства, со полициска станица, треба да направиме напори за да излегнеме во пресред на нашите сограѓани, односно жители од село Спиково, за да можеме да го отстраниме тој проблем. Иако на изглед проблемот е банален, тој сепак има меѓународна тежина. Како ваквите, би рекле бизарни случаи, се решаваат во Европа. Работата е во тоа да многу е тешко. Прво спомнавте Европска унија, како е тоа решено во Европска унија. Еве, јас ке ви кажам како поднос на одредени животни, забрана на лов. Треба да се обратат они до одредени државни институции, кои што се надлежни за чување на границата. Бидејќи има штета и тоа за земјоделците не е мала, од кого тие можат да барат обештетување? Е, сеа, овие што прават штета, тоа би се врзало за собственичкото право. Така. И кога е врзано за собственичкото право, прашање кој врши таква интервенција. Прво треба да се обратат до државните наши органи, од која ќе добијат од нив некакви соодветни одговори или презентирање на некои акции. Понатаму би требало државата да биде таја која што тоа ќе го регулира и санкционира. Треба да земат адвокат кој што ќе ги работи овие работи. Не се они тие кои што треба во моментот сами да го решаваат проблемот. Ке влезат ли оштетените од Пиково во долгиот, но сепак за нив известен процес зависи од нив, но начин за справување со бугарските коњи, европските закони веќе предвиделе.